Карате клубот Партизан од Кочани има подолга традиција на постоење во општината. Во него членуваат бројни спортисти од повеќе генерации, а успесите што ги постигнуваат на државен и меѓународен план се повеќе од задоволителни. Токму затоа во годишниот избор на спортист на Кочани и спортска екипа за минатата 2015 година, екипата на Карате клубот Партизан е прогласена за неуспешна. Тренерот Оливер Коцев за ваквиот успех истакнува. Карате клубот Партизан од Кочани во изминатата 2015 година учествуваше на голем број турнири како во Република Македонија на државни првенства, така и на голем број меѓународни турнири надвор од границата на нашата држава. Учествувавме на турнири во Република Бугарија, Србија, Словенија, Хрватска, Турција и на други турнири. Освоивме негде над 100 медали во сите возрасни категории, меѓу кои сакам да ги издвојам како најзначајни четирите медали освоени на Балканските првенства, на Ѓорги Петров златна медалја на Балканското првенство во Херцег Нови и двете сребрени медали на Мартин Стоименов и една на Димитар Јакимов на Балканското првенство во Риека. Оваа награда претставува поттик за уште поголемо залагање и работа на членовите и на нас тренерите во Карате клубот Партизан од Кочани и во 2016 година да постигнеме уште подобри резултати. Боите на Карате клубот Кочани на Македонија, како член на македонската карате репрезентација, престојниот викенд на Кипар ќе ги брани каратистот Мартин Стојменов, кој настапува на Европското карате првенство за јуниори до 21 година.